Ако веќе констатирате дека подолг период кафулињата, кафејани и други угостителски објекти се собиралишта на делчевчани, а притоа не се носат маски и не се одржува дистанца, што правевте вие? Зошто ургентно не ја повикавте пазарната инспекција да ги казни сопствениците, а МВР да издаде високи казни за посетителите? Зошто, ако тоа два пати на некој објект му се случуваше, не баравте од надлежните институции истиот да биде затворен? Има ли некој објект казнет или затворен во Делчево поради кривичното дело загрозување на јавното здравје? Чим праќате ваков очаен апел, јасно е дека работата е вон контрола. А сега, за зголемените бројки на заразени од COVID-19 од Делчево, кои веројатно се поголеми од вистинските, сметате дека се виновни само вашите крајно несовесни сограѓани. Локалната самоуправа, односно вие, итно мора да реагира и да нема милост за ваквите правни и физички лица, затоа што тие делчевски кластери од септември ќе почнат да се шират низ цела Македонија, а најмногу низ Скопје. Овој апел важи и за други македонски градоначалници кои треба сериозно да си ја сватат нивната законска обврска, која доколку не се практикува предизвикува и нелегални последици. По реакцијата на Канал 5 се поставува прашањето дали медиумите ќе почнат со држење лекции кон градоначалниците и по многу други прашања и проблеми за кои овие вообичаено се глуви.